Она што Боб Лазар го тврдеше во 1989-та и во 90-та година, сега го потврди и Дејвид Граш. И двајцата свиркачи, односно сведоци, секој во свое време објави дека не сме сами, дека американската војска има повеќе летала направени од нечовечка интелигенција и дека тоа се прикривало со децении. Дејвид Граш е доскорешен висок разузнавач кој ја напушти службата во април годинава. Фален и наградуван од своите командири и човек со искуство во проекти со висока класификација, бил дел од тимот кој го составувал дневниот брифинг за председателот, кој и лично го доставувал во Белата куќа. Тој тврди дека прикривањето на вистината за откривање и превземање на летала направени од нечовечка интелигенција трае 90 години, дури и порано од што се мислеше. Имено, прикривањето не започнало со познатиот случај во Розвел, Њу Мексико во јули 1947 година, кога покрај леталото и умрените уфонаути биле превземени и два живи вонземјани, од кој едниот подоцна починал. Туку, прикривањето започнало со летало што се срушило во Магента, Италија во 1933 година, кое подоцна американската војска со помош на Ватикан го превзела и пренесла во Америка, како што вели Дејвид Граш. Иако, како што претходно ви информиравме, Граш јавно не објави докази за своите тврдења, тој сите доказни материјали ги пријавил во Генералниот инспекторат за разузнавање и до Конгресот и Сенатот, до сите кои што имале сертификат за класификација. Исто така и сведочил пред овие институции со истите тврдења што ги изнесе јавно. Генералниот инспекторат неговата пријава во официјален документ ја нарече кредибилна и итна, па сега истата треба да истражи Конгресот. Граш сега сака се што знае и сите докази што ги има да ги представи на јавно сослушување во Конгресот, кое веќе се спрема. Се разбира дека дело тоа сослушување ќе биде и во класифицирана форма. Да подсетиме, тој тврди дека Америка поседува вонземски летала и веќе одамна работи на обратен инженеринг на таа вонземска технологија. Тој исто така рече дека имало и човечки жртви при контакт со ваквите летала и дека во некој од пронајдените летала имало и вонземјани. Замислете, тој доказите за сето ова веќе ги доставил до надлежните органи. Доставил и имиња на луѓе вклучени во тајните проекти за превземање на летала и местата каде што наводно се леталата и кој знае што друго. Овие тврдења не се нови, дека не сме сами, секој на свој начин тврдеа и астронаутот и шестиот човек што стигнал на месечината Едгар Мичел, астронаутот Гордон Купер, поранешните агенти на ЦИА Джон Рамирес и Джим Семивен, поранешниот водач на програмата за проучување на НЛО во американската војска Лу Елизондо, првиот американски министер за одбрана Джеймс Форестер, генералот Джеймс МакАртур, адмиралот Ричард Бърд, основоположникот и поранешен директор на израелската вселенска програма Хаим Ешет, двајца поранешни директори на ЦИА Джон Бренан и Джеймс Вулзи и десетици други воени лица, офицери, пилоти, поранешни разузнавачи, научници. Контракторот на НАСА Роберт Бигелоу, научниците Жак Вале, Ави Лоб, Гери Нолан, Стентон Фридмен, Джей Ален Хајнек, Роджер Лир, Мичио Каку, Джон Мек, Тревис Тейлор, офицерите Филип Корсо, Джеси Марсел, Дејвид Фрейвор, Чет Андервуд, Кевин Дей, Алекс Дитрих, Нет Ковиц, Чарлз Браун, Майкл Смит, Греам Бертјуд, Дон Филипс, Двејн Амесон, Роберт Салас, Харлан Бентли, Марио Вудс, Джон Майнард, Дејвид Шиндел, Карл Вулф, Джон Филер, Клифорд Стоун, Марк Мекендлиш, Лери Ворен и многу, многу други. А некој од нив даваа често интервјуа и на смртна постела, со тврдења кои се навистина понекогаш страотни, па и неверојатни. Дури и официјални представници на Ватикан уште одамна изјавуваа дека доколку се објави еден ден дека не сме сами, ќе ги прифатат и нашите вселенски браќа под закрилата на нашиот Бог, како што велат. Велат кои се тие да ги ограничуваат љубовта и верата на Бог само на оваа планета. Потврдењата на Граш и новинарот Майкл Шаленбергер објави интересна сторија во која неговите воени извори му потврдиле дека американската војска имала најмалку 12 вонземски летала, но и тој не откри докази и не ги открива своите извори. Вели дека не може да објави ништо повеќе од она што му го кажале, а се повикува на сведочења на воени лица и разузнавачи.
И што сега после сето ова? Дали можеме да очекуваме дека председателот на САД ќе даде толку очекуваната објава дека не сме сами? Секако дека не. Импликациите на таа објава врз светот, каков што го знаеме, се соопфатни и далеку сежни. Веројатно сме веќе во процесот на спора и планирана дисеминација на вистината. Многу спора, детално испланирана. Во процес сме на спремање на глобалното општество за конечната објава. Сега, како никогаш порано, се третира темата со активно учество на Конгресот и Сенатот, со носење закони, барање од војската да сподели информации, со активно учество на врвни научници, но се уште со многу отпор во мейнстрим медиумите. Во оној момент, кога и тие ќе се вклучат, дури тогаш, ќе знаеме дека на вистина сме близко до таа објава. Сега, се уште не. Но напредокот е очигледен. Дали луѓето се спремни за таква објава? Да. Не постои поглупаво нешто од тврдењето дека сме сами во универзумот. Секој што верува во тоа, треба да знае прво дека од сите познати елементи, универзумот најмногу ги има елементите кои што се сметаат за главни состојки за создавање на живот, како водород, кислород, јаглерод, азот. Во нашата галаксија Млечен пат има стотици милиарди ѕвезди како нашето Сонце, кои што имаат по најмалку една, но вообичаено по повеќе планети што орбитираат околу нив. Тоа значи дека тие стотици милиарди ѕвезди имаат и стотици милиарди планети, но тоа е само во нашата галаксија. А во универзумот има уште стотици милиарди галаксии, со стотици милиарди ѕвезди, со стотици милиарди планети. И во сето тоа, живот има само на Земјата. Шансите за тоа се практично нула. Веќе знаеме дека на Марс има вода. Веќе знаеме дека животот е можен во суровите услови во Вселената. Веќе се откриени и каталогизирани илјадници екзопланети, на кои што има голема веројатност за постоење на живот. И да ја изрече некој, таа фамозна реченица, тоа фамозно тврдење, дека сме сами во Вселената, тоа е апсолутна глупост. Дали е воспоставен контакт? Тоа е друго прашање. Сите досегашни сведочиња на илјадници кредибилни сведоци укажуваат дека одговорот на тоа е да. Прикривањето е при крај, но никој не може да каже кога конечно ќе биде откриена вистината. Вистината не може да биде класифицирана, може да биде прикривана одредено време, но не за секогаш. И реалноста не може да биде класифицирана. Без разлика дали ние веруваме во нешто или не, ако тоа нешто постои, тогаш тоа е реалност. А вистината е веќе очигледно прифатена од мнозинството земјани. Колку многу теми порано се сметале за теории на заговор или некаква научна фантастика, денес се апсолутно прифатени вистини реалност. Колку многу од тие теми биле третирани како фринџ од мејнстрим медиумите, а денес се знае дека се вистина. Колку многу луѓе биле изгорени на патот до сознавањето на тие вистини. Исто и со оваа тема. Но овде е разликата, ево тоа што оваа тема е најважната во историјата на човештвото. И повторно завршуваме со прашање, како и секогаш, така и овој пат. Сега се прашуваме, дали конечно се наближува денот кога официјално ќе бидат изречени тие три зборови. Не сме сами.